Компаниите бараат да не го плаќаат солидарниот данок додека уставен не се произнесе за уставноста на законот, откако државата кажа дека нема да ја чека одлуката, туку ќе ги даночи компаниите. Ова значи дека оние кои биле успешни во 2022 имаат уште 9 дена да ја платат дополнителната давачка, доколку Уставниот суд не пресече до 25 октомври дека законот е противуставен, до кога и е рокот за плаќање на данокот. Во самата иницијатива е побарано времена мерка, токму поради кратките рокови, со цел да се спречи евентуално потоа настанување на некои последици кои што потешко може да се санираат. Ние секогаш протежираме законита и легитимна постапка во која што ќе се плаќањето на данокот е еден начин манифестирање на лојалност кон државата и токму и во тој контекст е побарано во самата на законит и легитимен начин еден инструмент времена мерка. Од Уставен информираа дека е оформен предмет по иницијативата која е поднесена од Стопанската комора, но во овој момент не може да даде времена мерка бидејќи како што информираат се носи во фаза кога судот ќе ги прифати наводите за иницијативата. Бизнисот е обединет како никогаш до сега по ова прашање. Велат не станува збор за солидарност, туку дека роковите се премногу кратки и може да настане голема финансиска штета кај компаниите, токму поради тоа што законот важи ретроактивно, односно за добивка остварена минатата година. Според Стопанската комора, целата даночна реформа, меѓу која именувањето на стапката на ДДВ-то од 5 на 10% влијае негативно на работењето на фирмите. Како никогаш досега го обедини бизнис секторот. Солидарноста воопшто не станува збор за солидарност, тоа е и некое вродено, ја што викам, човечко чувство да помага во одредени ситуации. Стопанската комора и сите бизнис асоциации во однос на овој закон се обединија токму поради правото за одредена гарантирана правна заштита. Имаме ние сега адхок решенија. Тие адхок решенија не се решенија за кои што треба да му обезбедат на бизнисот понатамошен раст и развој. Собранието на 19 минати од месец го изгласа законот за данок на солидарност со кој се воведе еднократен така наречен данок на екстра профит, а ќе го плаќаат компаниите кои во 2022 оствариле приход поголем од 615 милиони денари. Инаку на веб страницата на комората поддршка за иницијативата до Уставен суд дале над 200 компании, дури оние мали и средни предпријатија кои не ги опфаќа законот.